Еве, денеска република, вонос на изјавата од Сабата, во врска со изслушување на октомвриската че македонска и на село Капуш, направени на летиќе денеја на уличното светување. Денеска, после 4 сата преговори, мегулоцираме грешките во комуникација на ниво на администрација, бидејќи од него се работи за чисто административни проблеми и комуникација, дојде до исклучување на неколку позиции на нафаење на градското структурување. Успеаме да го решиме, светлото е денеска приклучено, таму што имаме дефекти на 3 места што ги мапира се во фаза на поправување или се поправиле вече тие стартерите. И да суштината на проблемот е што денеска не ја уплати таксата, која доведа секој месец изгледу 15-ти, 16-ти, најкасно до 18-ти, од околниот месец. И таа такса се трансферира на аспекта на договор за месец март и април. Се направи за месец февруари и март се покрие, а тоа е сега што на оваа аспекта. Така да, ние имаме постојано пратење во однос на таксата од Евана која доѓа и автоматски тоа иде во наплата на Рекуша Лев. Еве, гражданите за име на листината треба да знае дека тој проблем е надминат и оваа несретна лоша комуникација која се случи на ниво на локалната самоуправа, односно јавното предприятие кое е задолжено да ги мониторира броилата и Евана во центарот за наплата пили, дојде до поправање на состојба, затворени по проблеми. Мислам дека нема да имаме разбирање. Ова е први пат за 11 години да ради таква една лоша комуникација дојде до исклучување. Мислам во едина дека после многу разговори се договориме дека ќе комуницираме на адекватни нива со секторот, со финансии, со јавното предприятие и пред се ја директна комуникација со директорот на подрачната единица и центар за наплата. Јас си гледав една изјава која кажа дека имаме и дефекти, нели? Дефектите се од тоа патичне кои ги објаснили. А овој дел кој не беше најавен и благопријатен, една дел. Се надевам дека виѓајте ќе уже тоа изјава и мој извинување за виѓајите на Трета Македонска Октомвриска и на село Капуш. Од кога ќе биде? Отечен Македонска? Пуштаме се на моменту. Значи, денеска се исплатили таксите, не се вратили, така да. Тоа е само едно административно, бидејќи ние, сега да појаснам за вас, кога ме пагу приоздачи ваја по вас, ние немаме право да цицираме. Значи, може одна тие пари да се ги задржат, тоа се наши пари кои ги собират за интерес на одавна сега. Меѓутоа, приходите да стане на буџет, нема цицирани, значи не е дозволено, затоа тој трансфер и тие денови кои се изгубени во овие овие лоши комуникации е единствената причина за она што настана. Јас ги повикувам луѓето од Евана да сватат и да ме разберат за оваа изјава и имена, мислам дека ако ја подобриме комуникацијата, нема разлог да имаме вакви недостојности во нашето професионално сојување. Така да, умарамо натаму ќе има, може ми и подобро да бидете со сујат, но теки поставка за тенеска поставка, бидејќи ние влегуваме во фаза на квалификување потрошувачи, така да можеме да вклучиме на слободен пазар и припрема за отварање на тенеска поставка е во тоа, мислам дека многу скоро ќе биде објавена, така да уште по-транспарентно предлагање ќе имаме точно и цената на набавувачот, бидејќи сега сме слободен пазар на решение. И тоа е еден дел да разговор што ќе сме водим. Сега не ќе имаме разбирање на материја, двата субјекти за премостување на сите овие административни причини.